Едни од најинтересните приказни се приказните за сликарите, без разлика дали се тие ставени во форма на филм, книга, но многу често читаме за нивните пороци, каприци, за потребата да се осамат, да излезат од семејството и да бараат инспирацијата надвор од него, да имаат периоди кои што се плодни, периоди во кои што не можат да насликаат ништо на платното, но кога пред вас ке седне еден уметник како Рубен Скорубин, сите овие тези паѓаат во вода. Зборуваме за континуирано плодно творештво, цели 7 децении, животно искуство и 45 од здобивањето титула академски сликар. Јас ќе му посакам добре дојде и ќе му се заблагодарам што во екот на неговата ретроспективна изложба ни гостува во Астрорум. Добре дојдовте. Добро ве нашол. Поздрав до сите. Кажите ми, дали ова што го реков на почетокот е вистина така или вие сте толку ведра личност што на јавноста и оддавате впечаток на таков човек, на исполнет, на некој кој што е постојано активен или што успева во сите премрежја во животот да ја најде секогаш светлата точка? Сега многу од тие приказки за што се атрактивни, нали, за другите колеги се малку изфорсирани, секако дека постојат и такви животни судбини. Меѓутоа, по некоја полесна линија сметаат луѓето дека е поинтересно некој што одскокнува надвор од современиот, од секојдневниот живот. Сечи живот носи патека која што и нагоре и надолу, има некои вртлози, проблеми. Меѓутоа треба да се обстои, ние си животот го сакаме, го цениме, секое суштество се бори за опстанок во животот. Ја не знам дали постои втора шанса во животот, меѓутоа ова што имаме треба да е добро искористиме, па колку е толку е, нали. Сликарството воглавном е нешто што човек го работи сам или во работилница. Така било и низ историјата, така да мислам самиот метод на работа бара и доста време и доста трезвеност. Сите тие нови приказки се од понов датум. Значи, низ историјата уметниците работели значајни нарачки, која што носели одреден буџет, скап, нали, голема одговорност, така да мислам дека биле доста и трезвени и доста работливи. Дори постои еден трактат од постарите трактати за сликарство од Ченино Ченини, кој што дава совети, нали, за уметниците и вика уметникот вика треба да јаде 2 пати на ден и да не пие тешки вина. Со други зборови еден вид да биде така хируршки способен. Вашата љубов за ова уметност претпоставувам дека доаѓа од најраното детство и ако се мисли дека најголемото влијание го има вашиот татко кој што и самиот бил врвен сликар, според тематиката и според естетиката која што извира од вашите платна, како вашата мајка да имала поголемо влијание бидејќи некаде прочитав дека таа ви ги читала митовите, зашто кога ги гледаме вашите дела како да сме во некои светови, полусветови, некои надреални атмосфери со ликови од приказните, од
Но секогаш не враќате во реалноста, макар со некој фрагмент, односно да не подсетите дека сте сликар на денешното време. Видете, визијата на родителот и на мајката и на таткото во однос на своето дете секојаш е точна и голема. Колку ќе обстои таа на тој долг пат, нали, во формирање и обликување на своите деца, тоа е веќе склоп на околности и друго прашање. Меѓутоа, никогаш не е погрешна. Секој родител, оној момент кој ќе помисли што сака за своите деца, знае точно. Сака да биде прав и здрав, сака да знае да свири на нешто, да пее, да црта, да слика, да спортува и така натака, да учи добро. Не е клише, тоа е една вистина. Во мојот случај и двајцата има огромно влијание и можам да кажам дека имав изворено богато и добро детство. Што се вика, имав среќа да бидам добро згрижен, доста се внимава на мене. Мајката моја, кој што иначе беше доктор по медицина, доста зафатена, меѓутоа императив и беше моето образование. И секојаш му посветуваш огромен број на време. Со првите тие читања и тоа најмногу ги се памти. Татко ми сликар, од него ја видов и ја осознав магијата како од една плоштина бела или розова или каква да е шарена може да стане еден друг свет, сосема друг свет, да се претвори дали во цвет, дали во женски ак, дали во пейсаж. Па едно мало парче. Нормално, јас како дете го имитирав, добивав материјали од него, многу лисија. Меѓутоа не беше само тој причина што ја остана во сликарството. Во моето време главна занимација на децата беше цртежот. Стрипот во главном. Преку стрипот осознававме се. Историја, географија, Африка, Тарзан, други раси, други луѓе, други култури. И тоа беше нашиот прозор кон свет. Пазите, телевизија немаше. Имаше радио, понеку убави приказки, што... А знаете што пак убавата приказка ја отвара сликата. Немаше тие некој во 7 или 8 сат навечер пред спиење за... Ја поттикнува фантазијата. За деца. Остава на вас да обмислите. Цртавме често пати во група, по двајца, по тројца, по четворица. Сега, како кој се пронајде во својот во медиумот, некој обстанав тука, ја обстанав тука, другите се, имаше талентирани деца, нали? Некој се посветија на наука, на музика, на литература и тогаш постоја тие неколку, како да кажам, неколку медиуми за изразување. Музика, сликарство, така, да напомнам уште неколку базични. За среќа денеска времето се менува, се отвораат доста нови медиуми. Пазите, сега фотографијата му е достапна на секој човек. Имате мобилен, се фотографираат по цел ден, али мора и тоа да се иселектира, па ако се селектира, па се постира, па се прави мала приказна од неколку фотографии, па се пишува текст, што значи секој човек почнува на некој начин да се изразува и има таа желба да искомуницира на некој начин со другиот. Што е во суштина главната онаја теза што е уметноста. Уметноста е нешто што јас ќе го направам од мене за вас и вие што ќе направите од вас за мене. Една мрежа на таква една душевна комуникација, како да каже, не е само тоа рационална комуникација, нали? Кај вас се доминантни платната, односно техниката масло на платно, меѓутоа вие имате и графики, и цртежи, мозаици, да ги споменеме големите во Пелинце и оној на правниот факултет во Скопје. Меѓутоа, сега ми одгатнавте, планирав да ве прашам околу цртежот. Се гледа дека сте добар цртач, јас на оваа изложба видов, но тоа ми е нешто што многумина почнуваат дури да се занимаваат. Знаеме што се донесе во сите уметности постмодернизмот и дека денес колку што е предност дека секому е достапна уметност и алатките за да создава уметност, не значи дека секој е уметник. И имено тој недостаток, да речеме, некој уметник кога не е докажан, недостасува цртежот. Видите, значи, една школа да дава основната писменост за одреден јазик. Во мојот случај, да кажеме, сликарството.
Меѓутоа, таа основна писменост е само тоа, една јака конструкција. Ако вие понатака не сте само, не почнете сами да изучувате, од едно ниво да се префрлите на второ и на трето ниво, нема да постигнете многу. Исто како што на школа, оној момент кој ќе научите азбуката, и просто проширена реченица да напишете таа задача што ви ја дава учителката, тоа вас не ја прави писател. Уште многу пат треба да се изоди за тоа да Го имате занаетот, натаму останува да творите. Не, и занаетот се создава. Занаетот е стално во функција на оно што сакате да кажете. Вие никогаш не може да го имате прво занаетот, па после ќе тера. Тој паралелно се развива и е тесно поврзан со оно што сакате да го направите. Она што е многу битно да човек се препознае, да види дека тука јас можам повеќе и уште повеќе и да терам по тој пат. Ако не ја препознаете, ако нема таа волшебност, таа сила, нешто да привлече кон тој медиум, onda барете нешто друго. Таков ви беше односот и кон студентите. Како успевавте како автор со силно изразен, личен печат, стил, со да се тргнете од себе си за да можете да им ги пренесете само основите на сликарството и да поттикнете да станат свои, а да не ве копираат, и дали конечно препознавате кај вашите студенти, дали се препознавате себе си во нивните платна? Видете, менторството е една од главните работи во педагогијата или образованието на уметничките академии или факултети. Тоа значи дека мора да имате посебен однос со секој од студентите. Да видите што го интересира, каде се движи и како да му помогнете. Може би тоа не е блиску со вас, меѓутоа вие имате некое сознание, некое искуство и треба во даден момент, кога тој ќе покаже нешто, тогаш е потребна помош. Значи, ја давате основата, базата, а другото цело време го испрашувате и пропрашувате. Мора да тоа оди малку пошироко од самиот занет, за да он почнува да размислува креативно. А креативното размислување веќе е, не сакам да кажем ризично, меѓутоа одите веќе по некој непознат пат, каде што сите нови нешта можат да ви значат нешто, некој патоказ и да ве збунат. Откривате по пат. Во тој однос, вие сте го наследиле вашиот татко, но не и слепо неговиот стил. Сте изградиле свој, а после вас доаѓа вашиот син Михаел, кој што, ако можеме да повлечеме нека заедничка нота, тоа е колоритот, можеби, и кај него има изблици на ведрина, меѓутоа естетиката е сосема различна. Кај него е ликот во преден план, кај него се појасни, покрупни потезите, кај вас вие одите во толку ситни мали поединости, што човек треба и неколку пати да ви дојде на изложба за да ги забележи сите моменти на, зборувам за платната со поголем формат. Добро сте ги воочиле разликите постојат, меѓутоа разликите се присутни низ цел 20 век. Сите луѓе се трудеа во тој период, значи да ги развијат тие посебни моменти што ќе ве разликуваат од другиот автор. Татко ми, да кажем, он беше еден вид мала историја на уметноста од цел 20 век. Со сите тие транзиции, манифести, дали се уметнички, дали политички, целиот тој товар мораше да го носи на себе си. Многу свој, многу оригинален, меѓутоа изложен на ветрометина, на сите тие нови ветришта. Јас од друга страна сакав да бидам различен, дефинитивно тоа како некој императив ми беше, али и сосема природно. Ако сте искрен, видите, уметноста мора да влијае. Дали ќе влијае директно од вашиот татко, ако е сликар, или ќе влијае од други уметници со кои што се дружите или што ви се допаднале, каде што сте препознаеле, тоа е сосема нормално. Ако излезете надвор, заврне дожд, па вие ќе накиснете, мора да има влијание. Меѓутоа, ако сте искрен, порано или подоцна, некоја ваша собствена содржина или приказка ќе почне да излегува. Михел, кога растеше како мал, значи поминуваше низ 3-4 различни врати, бидејќи вратите беа насликани, издизајнирани, дали татко ми ги сликал, ги правил, едната бела, другата црвена, третата ишарана со разни фигури.
Така да е сосема нормално, тој се чувства комотно во таа различна естетика, за разлика од некои, да речеме, поранешни генерации, каде што одредена естетика ги држало 50, 60 и 100 години врзани биле во таа естетика, што била еден вид рамка. Може би на тој начин можда и во тоа време им било и полесно некој да се фокусира, да нема таа дисперзија на мислата, на емоцијата, али од друга страна, па денеска видите, имаме таа слобода да потполно е легитимно да бидеме сосема различни од другите. Вашето образование главно го поминавте во Белград, но потоа и во Париз. И тука ли дозволивте некој Ренуар да ги вмеша прстите во вашите платна, да кажеме, во тие длабоки моменти, пейсажни, и дали кај себе сега кога треба да направите резиме на вашето творештво, наоѓате дадени моменти кога некој посебно влијаел на вас, зашто она што го гледаме во Чифта Амам е од една низмаглина жена која што излегува од жолтило до раскошни слики во кои што има многу ситни елементи. Значи, јас своето сликарство го започнав сосема абстрактно. Доволни ми се некојаш и два односа, ако се исполнити со некој психолошки набој, да биде првиот чекор во развивањето на сликата. И најтешко доаѓам, значи во процесот на работа, до содржината на сликата, која што често пати ја менувам. За да ја смените содржината на сликата, сега морате да имате одредена слобода во изразувањето, па да не кажам, под наводници сватете одредена вештина, за да можете тоа брзо да го промените и да го избришете. И на тој пат многу приказни останале незавршени, препокриени, за да дојдам до таа. Значи, не го знаете епилогот никогаш? Никогаш ви е жал што во некоја фаза сте си ја прекриле поубавата слика од конечната? Ете, тоа го прифаќам како дел од мојата секојдневна авантура. Кога ќе кажам авантура, значи многу работи влегуваат во сликата. Да речеме, имам, што знам, самата изложба се вика Ателје и радоста на сликањето. Значи, покрај сликите што ги изложив таму, значи еден дел се нови слики, еден дел се стари слики, некој вид ретроспекција од мојата колекција, нали, некој пресек, изложив дел од ателјето, што значи обична маса, катче со моја столица, штафелај на кој што сликал и татко ми мој, јас сум сликал, слика и синот мој понекогаш на тој штафелај. И тие предмети се некојаш правата иницијална каписа од каде и како да почнам. Нема тука жалост. Важно е до каде вие ќе го изодите патот. Тука е мојата сопруга која често ми позира. Јас сакам да работам и по жив модел, меѓутоа тоа не се портретјава. Често пати е како глумица која што треба да ја смени улогата. Еднаш има една улога, друг пат има друга улога. Таа иначе доста ангажирана, како да кажам, ангажирана во социјалните медиуми, се занимавала со моден дизајн, има повеќе мозаички изложби зад себе, значи со мозаик, така да формата, линијата и бојата и се еден природен јазик. Една јака комуникација имаме со неа секојдневна, што навоѓам дека ми од голема помош, а и голема искреност. Тоа е вашата муза и вистина незиниот лик е како од некој излезен од ренесансен свет, така што дали е случајно, дали вие со времето сте ја моделирале и таа да го менува својот израз, како што велите? Она го менува својот лик, постојано го менува и ми е потребно, затоа што да речеме на апстрактен начин доваѓам до некоја фигура, до некој лик. Сега потребно е понатака текстура, архитектура, ритам, сите тие, тоа сепак е едно фигуративно сликарство, препознатливо, кое што мора да ги има тие елементи и онда ми е потребен тој жив модел за да можам да ги истренам тие работи до крај. Трпеливе е, а меѓутоа, бидејќи сме постојано заедно, нема никаков проблем. Според не ве завлече некогаш да бидете реалист, хиперреалист, бидејќи сте одличен цртач и кога ќе се сетам на очите на кучето, на вашата сопруга, на сите живи битија што се на вашите платна, вие би можеле вистина
да насликате и еден постер и верна слика на она што го гледате? Сте имале некоја таква фаза и мисла? Би можел многу работа, али би ми било искрено да кажам многу доседно. За тие што се наводјат во тие трендови, нив им е тоа мотивација и не им е досадно. Јас сликата ја гледам некако доста интегрално. Значи имаме многу бројни искуства низ 20 век кои што се сосема различни. Оние го разбија фронтот, една палета отворија на многу можности. Да речеме, она што се случи дека најнаш небото може да биде зелено или црвено. Инкарнатот на еден лик може да биде сосема поинаков, а да биде истовремено убедлив. Сите тие вредности, кои што да речеме на некој начин, ајде да крстиме авангардат или одредени автори го донесува, ми даваа за слобода да работам потпуно слободно, али не морам да се јас определам за одреден манифест уметнички, како што е да речеме, ако постои манифест дадаистички или надреалистички или за апстрактното сликарство и така натака. Меѓутоа, знаете, тоа се во првата половина на 20 век. Многу манифести се популарни, од политичките партии до разни групации уметнички, сите прават манифести и сите во даден период ги следат тие манифести. Што не Вие не сакате да сте заробен? Па и тие самите не успеале цел живот да останат заробени. Некој да, али никој не сега да е заробен цел живот да е манифест, па тој не го покрива целиот живот. Животот е прилично широк и богат. Ја споменавте вашата сопруга, таа и вие не само што го донесовте ателјето во Чифтеамам во еден таков преубав простор, но ги донесовте и вашите пријатели и луѓе кои што се и ваше секојдневие. Слушаме приказни дека вие сте познати по дружбите, дека вашето ателје е секогаш една отворена изложба, дека комуницирате со луѓето. Дали без таа храна, размена на мислења, знаења би можеле да бидете ова што сте денес? Знаете што, покрај поддршката од моето семејство, се разбира, многу рано ја добив поддршката од моите пријатели. И за тоа сум многу благодарен. Поддршка не само во смисла добар си проложи понатака, него и во финансиска смисла. Многу во моите почетоци се одлучија да од своите плати, тука што почнаа да заработува, да откупат дело од мене. Така да се направи еден многу убав круг и јас тоа го ценем, мисля че беше еден значаен момент во мојот живот, бидејќи оваа наша работа е прилично, она е на некој начин независна, слободна, меѓутоа е скапа. Ако ја секој ден сликате, зависна од финансиите. За да обстоите, за да работите секој ден, некој не може таткото и мајката да ве финансира. Тие ќе се трудат колку можат, меѓутоа би било непристојно. Го споменавме едниот ваш син, другиот е експерт во маркетинг. Да, тој е овој маркетинг менеджер во City Mall, доста стабилен, рационален, попаметен од мене, знае да ме... Се она што не се уметниците. Да. Знае да ме земе за рака и да свршиме повеќе работи заеднички, значи голема помош е и е можеби овај најголемиот оптимист меѓу сите нас. Сите сме ние оптимисти. Мислам, и кои имаме проблеми, кои ќе се сопнеме, сакаме да ги да станеме брзо на нозе, посилни се разбира, а тој ми е некако така, чврст. Да, добре да се има некој таков во семејството. Со оглед на тоа дека од многу рано сте уживале углед, со тоа и популарност и целиот ваш живот, вие сте биле центарот на вниманието, претпоставувам, иако и вашата сопруга се разбира. Сега веќе почнуваат да зборуваат дека тоа е Михаил Корубин, синот на Корубин, или почна работите да се вртат наопаку, па уште во семејството дека таа е Каролина, а свекори е Рубенс Корубин? Знаете како, во секој родител сака да слушне пофални зборови за својот син. И сите мои пријатели сакаат да го пофалат синот, дали ме стигнал, дали ме надминал. Тоа исто го доживеав во однос на својот татко. Почна да се појавам со слики, со изложби
браво, добар си, подобар си, го надмина, додека на татко и нему се смачи, вика, слушај, секој со своето. Секој башка плодови раѓа и сите тие плодови си имаат своја вредност. И ја мислам дека немаме никакво оптеретување тука, секој ќе се оди по својот пат, колку што ќе може, толку ќе направи. Затоа што наша природна задача во животот е да го развиеме својот потенцијал. Како што една билка има потреба, задача е од цвет, нали, па ќе стане вишња или кајсија и така натака, таа кајсија после што знам ќе падне, па некој ќе изеде. Така и човекот, така и еден брачен пар или една фамилија, еден град, една држава, сака да го доживее својот потенцијал. И кон тоа сите се стремиме. Малку пред овој разговор, од она што поразговаравме, сватив дека вие сте од оние луѓе што е свесен дека треба да држи чекор со времето. Од една страна, вашите студенти не ви дозволувале да бидете анахрон, сте морале да ги следите нивните потреби, барања на секоја една генерација. Од друга страна, навикнати сме да слушаме лелеци од уметниците, од луѓето кои што паметат по урбани времиња, по пријатни времиња за уметност, за култура. Од вас не слушнав ниту една жалба, туку само свесност дека секое време си носи свое. Обично зборувате за позитивните страни на новото време. Тоа е некој добро изграден механизам да се чуват од штетните влијанија. Негативни страни постојат и добро е што постојат за да ги надминеме. Тие може да ве изиритираат, да ве нервираат, меѓутоа, ако се организирате, ќе се пробат, не можете да ги избегнете. Тие се тука, значи мора на некој начин да ги победите. Знаете што секоја генерација зборува за минатото и дедо ми викаше пусто турско. И така натака во минатото, како се вика оние потешките моменти, како да се забораваат, па на површина исплегуваат само добрите. Времето си носи своји проблеми. Иднината е неизвестна стално, али јас се надам на добра иднина и сум оптимиста дека луѓето со својата креативност, инвентивност, па сега веќе имаме и поголеми можности да се самообразуваме на некој начин што е императив за новото време и мислам дека тие најнови генерации млади тоа ќе го постигнат. Бидејќи разговараме во еден ваков амбиент, редовно со гостите во Астрорум разговарам и за другите уметности, односно еве кон крајот на интервјуто да ве прашам што друго ве исполнува, што ве храни. Вашиот татко пее убаво, вие не знам дали сте го наследили. Не, јас не пеам, Каролина пее многу убаво, така да таа празина е веќе исполнета, значи тука сме пресреќни. И Михаил се разбира и тој е пресреќен. Музиката е дел влезена во нашето семејство. Да, татко ми како млад многу го пееше, меѓутоа кој изгуби гласот некако наеднаш. Засипна и еден ден засипна и остана засипна цел живот. Што ве интересира да читате? Што сакате да погледнете друго? Што последно ви има фасцинирано? Може би во ликовната уметност, нешто што ве велат се е измислено, но секогаш има нешто ново. Не може се да е измислено, знаете што, силата на говорот и на јазикот. Темите се тие животните. Клучните, да, Клучните, круцијалните. раѓање, што ќе правам во животот, каде одам, кој сум, што сум и така натака. Од Гилгамеш па навака, нали, тие се темите. Што знам, дали Одисеј, дали ова и она и така натака. Меѓутоа, силата на говорот, енергијата, таја веќе дава нешто друго. Една друга енергија измеѓу своето обраќање е секојаш современа и витална. Така да јас, да, литературата многу ја сакам. Своевремено додека покојен Умберто Еко пишуваше, ги сакав неговите дела, ми остава силен впечаток. Претходно Маргарет Јурсенар, беше моја омилена писателка, Томас Ман, Маркес, тоа се писатели од моето време. Сега во денешно време веќе доаѓам во една ситуација каде што, знаете што, јас сум многу постар од писателите. Пазите, има сега многу талентирани, силни писатели, млади, така. Али исто времено, знаеш, кој ќе земите книга, па гледате, дека 40 години помлад од мене. Како тоа ќе ми го раскаже? Интересно е, има добри работи, ама
Кога на татко му предлагав некои книги да прочита, ме гледа и вика, слушај сега, мене ми е време да напишам книга. А не да читам. Да. Така. Значи, вие сте во една пензионерска фаза, тука не мислам дека сопирате со творештвото, но фаза во која што треба работите да ферментираат. Кога сте акумулирале доволно? Па, вака содржина? сега, ја мислам, она што ме чека утре е поважно од она што е денеска. Така да сега тука е целата наша енергија, до каде ќе стигнеме ќе видиме, нема да се откажеме од ништо. Она што многу ми смета е моментот на летаргија, што може да се случи во одредени периоди на едно општество, каде што да кажеме така некоја дали политичка клима, дали целиот систем во организацијата може да ве турне подолу. Индивидуално или заеднички мора да излеземе од тој момент во секој случај. Имате некој рецепт за виталноста, за енергијата, за позитивното што доминира кај вас во однесувањето, во живењето? Рецепт нема. Го сакам животот. Баба ми моја викаше синко, внучко уствари, всушност. Вика, животот е како огледало. Ако му се намуртиш, ќе ти се намурти. Ако му се насмееш, ќе ти се насмее. Значи, една шанса е, може да има и повеќе, ама јас го знам како еден и мора таа да се искористи здраво. Ви благодарам и на крајот од овој разговор секогаш подарок од продукцијата на Арс Ламина. Јас мислам дека најсоодветно за вас би била биографијата животот на Пол Гоген. Не знам дали е меѓу вашите омилени сликари. Татко ми многу го сакаше, изворено го сакаше и јас ќе ја прочитам со задоволство. Благодарам, добра книга сте одбрале. Во секој случај, фала многу. Ви благодарам за овој разговор и верувам дека повторно ќе разговараме после следната изложба, зашто ова ретроспективната не значи, ова е само резимирање на она што е постигнато досега и отворате нова врата. Тука е половина ново, половина ретроспективно, така да не е сосема ретроспективна. Да, најголем дел во последниве 7-8 години што сте создавале Точно, беа Скопје не сум излагал самостојно 9 години, така да е добро. Фала ви многу. Благодарам и вам. Фала. Пријатно се најдобро, фала.